Според извештаите на УНИЦЕФ за 2024 година, 120.000 деца живеат во сиромаштија, 70% од жртвите на трговија со луѓе се деца, а секој трет малолетник познава врсник кој што страда во тишина. Затоа меѓаши не е само институција, туку мошне често последната сигурна точка кога се друго ке потврли и кога се наоколу пулсира со немир. Ние се формиравме кога всушност започна војната во поранешна Југославија и кога се прелеа во Босна и Херцеговина. Беше на 6 април 1992. Недела дена после тоа стигна еден драматичен апел од Александар Мичич од Сараево, од детската амбасада, каде што бараше да се воспостави воздушен мост згрижување на децата погодени од Босна и Херцеговина во Македонија. Гордана претходно беше назначена како координатор на првата детска амбасада во светот, меѓаш и тогаш од Сараево како за отварање генерален конзулат во Македонија. И заедно отидовме во радио. Мислам дека водителката Костичи даде можност да упати и таа апел од македонска страна. Потоа отидовме кај Љубиша Николовски на телевизијата, беше главен и одговорен уредник. Во првичното низино барање и инсистирање тој одби, но горде како што беше упорна и како што е се уште, допушти да оди апелот од наша страна и таа го даде тој апел. Го даде и нашиот домашен број. Додека таа беше во македонската телевизија, јас веднаш се вратив дома, го снимив истиот апел и ја отворив тетрадката да ги евидентирам повиците. Имаше безброј повици, буквално 24/7 повици за згрижување на бегалците во домовите и би рекол тоа беше вистинска граѓанска солидарност на македонските граѓани за згрижување на децата погодени од Босна и Херцеговина. Неколку дена после тоа беше на 12 април, неколку дена после тоа Палер Македонија излезе во пресрет, дозволи еден авион бесплатно да стигнат првите бегалци. И ние заедно со познатиот хуманист, режисер, актер Коле Агиловски, кој беше меѓу првите кои ни се приклучи, со Есма Реджепова и Драган Мјалковски, со помош на таксистите од Плава лагуна, отидовме на аеродромот Петровец да ги пречекаме бегалците. И така почна нашето патешествие за поправеден свет на децата веќе 33 години и 30 дена. Она што беше карактеристично од 12 април до 29, додека не се повика основачкото собрание, ние всушност действувавме околу 17 дена како вистинска граѓанска иницијатива, каде што успеавме да ги раздвижиме сите институции дека треба да ги отворат вратите во одмаралиштата, во хотелските спестувања и така натаму за згрижување на бегалци, затоа што во еден момент буквално Македонија пристигна околу 60.000 бегалци. И свативме дека се зафаќаме со многу сериозна ситуација и моравме да го повикаме основачкото собрание и во пионерскиот дом Карпош на 29 април ја формиравме првата детска амбасада во светот меѓаши. Многу често сум размислил кои се моите и лични мотиви. Во монографијата, каде што имав интервју, препознав дека многу неправди кои ми се случувале како дете. Многу често сум кажал дека сум растел во едно дисфункционално, дисхармонично семејство, дури воспитно занемарено и образовно би рекол занемарено. Родител на мајка бегалец од Егејска Македонија, каде што низиното патешествие Голгота сум го почувствувал низ низините приказни.
веројатно емотивно ме потикнале да всушност ние и се зафатиме со помош на децата погодени од војна од Босна и Херцеговина. Првите 5 години беа буквално посветени само за нив. Дури во една пригода и нашите деца ни дада забелешка дека повеќе водиме грижа за децата бегалци отколку за нив, што за нас беше, би рекол, сериозна опомена, но ние немавме тогаш калкулации, не размислувавме, немавме избор. Знаевме дека треба да спасуваме детски животи, организиравме воздушни мостови од Скопје према Шпанија, склучивме договор со МПДЛ од Шпанија и тие ни пратија 3 авиони Иберија да ги испратиме на 3 тури бегалците од Македонија во Шпанија. Знаевме дека Македонија не може да одговори со токав број на бегалци, но им овозможнивме по соодветни и подобри услови. Имаме и понатаму Facebook група Захвалност Дечја амбасади Меѓаш и Македонија, каде што ни се заблагодаруваат и сме во контакт со нив. И навистина би рекол во тој период ја го положивме испитот на хуманост, солидарност, нешто што вредносно го одржуваме и до ден денеска. Но морам да признам дека многу ни беа битни не само уметниците, хуманистите, туку и волонтерите, активисти кои беа со нас и се уште со нас. Без нивна помош не знам како ќе стигневме до денес. Ние сме секогаш би рекол, на првата борбена линија кога треба да се бранат правата на децата и да се гради култура за мир и ненасилство, но она што забележуваме дека институциите не реагираат ако нема притисок. Она што беше, би рекол, една од нашите посилни страни, што многу брзо ја добивме довербата кај граѓаните и добивме медиумска поддршка и бескомпромисно се бориме кога стана збор за прекршување на правата на децата и не калкулираме со тоа дали треба да се реагира или не. Многу често сме знаеле да се спротивставуваме и да го кренеме гласот, бидејќи всушност нашиот глас е гласот на едно обесправено дете кое не може да се бори само за себе. Иако се обидуваме да ги градиме капацитетите кај децата да се само застапуваат, да го кренат гласот и да бидат силни и своји. Тоа е процес, бара многу од рана детска возраст, воспитување од домот, од градинка и така натаму, да децата ги потикнеме да бидат навистина да се само застапуваат кога станува збор за неправда. И тогаш всушност се исчекорија првите чекори кога го формиравме и првиот СОС телефон за деца и млади, тоа беше 93 година октомври. Свативме дека на децата сме им потребни, дека е потребен еден директен сервис кој ќе ги прифати нивните дојави како глас каде ние понатаму треба да се фокусираме во нашата мисија и кауса. Многу често тој телефон служи како индикатор за состојбите, бидејќи многу често доставуваме извештај до Комитетот за правата на детето при Обединетите нации во Женева, каде што заедно со група на граѓански организации доставуваме извештај во сенка, така наречен алтернативен извештај, ја детектираме состојбата и од таму вршиме притисок преку препораки што ги дава Комитетот што државата Република Македонија треба да стори на подобрување на состојбата со правата на децата. Она што е уште еден чекор понапред за нас е што во 2 наврата доставувавме и детски алтернативен извештај, каде што децата директно го подготвуваа истиот и има во првиот пред ковид ситуацијата директна средба со членовите на Комитетот во Женева, а вториот има онлайн настан, каде што ги информира директно она што тие го забележуваат како потреба да се подобри состојбата. Кога зборуваме за сиромаштијата е врзана со неписменоста и со злоупотребата на детскиот труд. Ако гледате едно дете со испружени рачиња на улица, тоа дете е значи воспитно запуштено, не е образовно вклучено и ние многу често се залагаме дека тие деца на тие родители пред се треба да им се обезбеди кров над главата, вработување, да се оствари строг надзор на оспорено родителско право и тие деца треба во рана детска возраст се вклучат во градинка. Значи градинката да не биде приоритет само за вработените, туку и за невработените и за тие што имаат еден вработен, да биде бесплатна и да биде 100% опфатена. Ако на рана детска возраст ги вклучиме децата во градинка, ќе гледаме помалку деца на улица. Едно дете вклучено во градинка или на училиште, ќе имаме едно дете помалку на улица.
Ние ги детектираме состојбите, знаеме кога треба да реагираме и со кого да реагираме. Забележавме дека сексуалните предатори, педофили или сексуалните злосторници се многу малку кривично санкционирани согласно кривичниот закон. И првата промена која успеавме да направиме 2008 година е построго казнување, дигнавме казната. Дури баравме и доживотен затвор казна и така наречена медикаментно-фармаколошка терапија за намалување на либидото и нагонот на сторителите на ова тешко кривично дело кој става трајни трауми на детето, затоа што едноставно тие сексуални предатори, педофили не можат не само да го контролират нагонот, туку и нема сигурен бихевиорален когнитивен метод за ресоциализација додека се во затвор. И тие го повторуваат делото најчесто во 70%. Вториот наш исчекор напред беше 2014 кога пратениците не поддржа да се воведе казна затвор 14 години, да има еден член во кривичниот закон 188 и доживотна казна затвор ако се стори на посебно грозоморен начин и доброволна хемиска кастрација во замена за доживотна затвор казна. Тоа беше еден наш голем успех, би рекол, во застапување и лобирање за построго санкционирање на педофилите. Вториот наш обид е со група родители да го минуваме законот за семејство. Законот за семејство каде што ќе им се дозволи на родителите кои ќе се разведат да останат функционални родители по развод со заеднички буџет, со заедничко време на видување, каде што нема да има прв и втор родител. Имавме 2 собраниски расправи во собрание, но во една пригода мислам дека и имаше едно мало недоразбирање од страна на пратеничките, бидејќи ова не беше однос на мажи, жени, односно таткоци и мајки, туку во најдобар интерес на детето да може да си ги остварува правото на видување со двата родители. И таа иницијатива застана до тука. Уште нема разрешница, иако има голема поддршка од универзитетската фела дека тој закон е застарен и треба се менува. Има уште еден закон кој треба да се менува, а тоа го направив мисто една јавна расправа во направен факултет каде што децата треба да си ги дознаат биолошките родители. Значи, Македонија е мала, има многу голема опасност да се дојде до инцест и несакана бременост од некој од најпоширокото или поблиското семејство, а детето да не знае дека му е роднина. Сметаме дека и овој закон исто треба да се менува и сме се залагале у таа ситуација да се менува. Она што ни успеа да го смениме повтор пат, значи покрај кривичниот закон, е законот за средно образование да се регулира во средното училиште заедно со 2 организации, Коалиција сега и организацијата МОВ, и мислам дека тоа ни беше важно за да се обезбеди детското учество и детскиот глас во средна училишна средина. Ние го актеризиравме природно правото на живот со загадување на воздух и почва и преку програмата за мировно образование како организација која смета дека ова елементарно право се доведува во прашање. Во неколку наврати доставивме допис до членовите на комитетот каде што ги информираме за енормната загаденост на воздух, вода и почва во Македонија. Во еден момент се здруживме во 4 организации, дури добивме и од еден адвокат кој сакаше да ни застапа бесплатно да ја тужиме државата, меѓутоа се откажаа 3 организации, останавме сами. Не успеавме да добиеме доволно вештачења од институции кои треба да потврдат дека секој второ дете боледува од проблеми на дишните органи, секоја родилка втора или трета има проблеми со плодот и така натаму. Од пулмологија добивме поддршка, од детска клиника поддршка, но од другите институции не, и на тој начин застанавме во таа намера да ја тужиме државата за екоцид, нешто што навистина го загрозува и го доведува правото на живот на децата. Затоа и всушност и младите си заминуваат од Македонија, разочарани се од нефункционалност на државата, од криминал, корупција, од загадување на воздух, вода, почва. Едноставно, кога ќе се доведе животот во прашање колку и да ја сакаш државата, татковината, тука немаат младите избор.
првите чекори кои ги актуализиравме благодарение на нашиот Ало Бушако телефон за деца и млади кој работи 24/7, беше меѓуврстничкото насилство и одевме и преку програмата за мировно со кампања Збороите повредуваат, колку тоа врстничко насилство е присутно. Одевме со кампања за училишта како безбедна средина и работиме со стручните служби за безбедна училишна средина. Во моментот работиме и со Максефнет за сигурен интернет. Работиме преку Томас проектот исто така за стоп на сексуално вознемирувачки содржини. Не се свесни младите дека една фотографија компрометирачка кога оди во социјалниот свет, стаете јавна соба 1-2, колку тоа може да влие на психофизичкиот развој на едно дете, колку тоа е опасно и тоа дека не може да се спречи ако веќе отиде во етер. Но она што загрижува покрај булингот, меѓуврстничкото насилство во последно време е менталното здравје кое на неколку години наназад е меѓу првите проблеми со кои се сорекјаваат нашите СОС оператори е суицидни мисли кај младите. Ние во една пригода кажавме дека само за еден месец имавме 10 такви дојави. Оваа година имавме 5. Тоа значи дека се зголемува мислите за самоубиство кај млади. За среќа успеавме еден пример да спасиме еден детски живот. Нашиот СОС оператор со една колешка од Мегеши, со брза интервенција на полицијата, девојчето успеавме да го спасиме. Но истиот ден едно дете си го зема животот фрлајќи се од градски трговски центар, така да тоа е сериозен проблем. Стапивме во соработка со комора на психолози и на неколку пати посочивме дека Министерство за здравство и Министерство за образование и наука треба да подготват протоколи кои ќе им бидат доставени на стручните служби, на наставниците, професорите, родителите, како да превенираат ваков тип на мисли кои децата во последно време ги имаат. Таа појава се случува, само што немаме добар превентивен механизам како да ја спречиме и како на време да реагираме да спасиме едно дете кое е во канџите на криминалот на трговија со деца и детски органи. Она што морам да кажам е дека подитно Македонија треба да го воведе Amber Alert. Тоа е оној систем што го има Србија, каде што со закон ќе се регулира медиумите, како што и вашата телевизија веднаш ќе ја блокира програмата, ќе го објави ликот на исчезнатото дете, ќе бидат станиците исто блокирани со таков тип на информација. На сите патарини ќе се објават ликовите за да може на време да се реагира, бидејќи првите 24 часа се пресудни во однос на спасување на детски живот. Нешто слично има и Хрватска преку Nano Alarm. Они имаат преку Мета Facebook информации до корисниците за одредено исчезнување на некој дете. Но кај нас тоа се е во зародиш со една платформа која не сум сигурен колку е функционална. Мислам дека тоа треба да се регулира со закон и медиумите да бидат вклучени и Министерството за внатрешни работи. На почетокот, кога се формиравме, издававме еден годишник, се викаше "Ние сме иднината", и таму редакција покрај јас беше Евридика Шашкова, новинар, и Сашо Трајковски. И се сеќавам на една приказна на Евридика, "Светлина на крајот од тунелот", за едно девојче со оштетен вид, Лиле Ивчева, која се обрати кај нас и сакаше да ја обезбедиме Браева машина. У тоа време не постоеше образовна инклузија. И среќа со една адвокатка, Барбара Каведа, од Тексас, ја добивме таа Браева машина. И
тогаш кога бевме во просториите на ЦЕКА, прво бевме пионерски дом, па просториите на ЦЕКА, каде што прв пат и последен пат се веше знаме на една граѓанска организација, кога ги испраќавме бегалците со пролетер преку Иберија за Шпанија. Таа дојде во нашите канцеларии и првата реченица, таа е запишана: вели Чичко, драги, ти си многу добар човек. И таа ми остана толку сеќавање добро да се уште сум у контакт со Лиле, и Лиле за среќа е вработена во општина Велес, и таа е еден многу добар пример каде што на часот одеше со таа брајава машина и се што поминуваше на часот таа си го забележуваше, учеше на тој начин и положуваше со одличен успех. Ние ја направивме во тоа време вистинската образовна инклузија, без при тоа да се прават и креират стратегии и политики за таков еден инклузивен настан на едно дете со оштетен вид. Една работа која сакаш и во неа се чувствуваш дека можеш да направиш промена, притисок, и при тоа имаш луѓе кои веруваат во тоа, и имаш ресурси, капацитети, следбеници, поддржувачи, дали се тоа родители, најблиското семејство, децата, медиумите нас не се исклучително важни. Може да се направи промена. Промената не се случува дури во овој живот, можеби јас лично, сите активности што сме ги правиле, можеби ќе ги плодоуживаат идните генерации, но знам дека правиме сосема доволно за да има децата каде да се јават, кому да се доверат. За нас учат во читанките, ако не се лажам, во трето одделение за детската недела, тука има джагор деца. Го сакат Бушавка, знаат приказната за него, така да верувам дека следните генерации, кога ние еден физички ќе отсуствуваме од ова, дека таа мисија ќе продолжи и дека вреди да се спаси макар еден детски живот. И ќе потсетам на нашето мото во повелбата: сите дали на светот се побезначени од солзите на едно дете, веројатно и тоа е мотив кој не следи сите овие 33 години и 30 дена.